Активот на жени при Здружението на пензионери Куманово денеска пред Центарот за култура организираше хуманитарен настан за помош на настраданите во Кочани. Јас како претседател на Активот на жени при Здружението на пензионери Куманово од Куманово дојдов на идеја за тоа што не задеси така трагедија во цела Македонија и јас дојдов на идеја да реализираме овој базар со помош и поддршка на раководството на ЗПК Куманово и средствата наменети од овој базар е за настраданите во Кочани и ќе бидат испратени на нивна сметка. Полна поддршка од нашето раководство, од Културниот центар Трајко Прокопиев и тоа е тоа, решивме и реализиравме. Има интерес, иначе се рачна изработка на членките при Активот на жени. Можам слободно да кажам дека многу се вешти и имаат вешти раце за спремање на украси, слики, плетени работи, корпи и плюс тоа имаме и слатки работи и баници, пити, се спремено за овој настан наменет за Кочани. Подготовките траја од 12.3 до ден денес, до вчера, фактички до 16. И вчера ги изложивме кај нас во пензионото да видиме колку и што имаме спремено, да бидеме спремни за денешниот базар. И стварно сме успешни и сакам да продолжиме и натаму и ќе продолжиме со нови идеи и со нови подвизи, успех, затоа што имаме полна поддршка од раководството.